Со несмалено темпо продолжува изградбата на патната инфраструктура во општина Македонски Брод. Деновиве интензивно се асфалтираат улиците во населеното место Самоков. Инвестицијата чини 10 милиони денари, а парите се обезбедени преку Агенцијата за поддршка на земјоделството и руралниот развој. Жителите на овој крај се задоволни што конечно и населените места во општината добиваат урбан лик. Овој пат беше све дупка до дупка, ама еве се најде градоначалникот тука и го направи многу убаво. Еве сега, овај што е стариот асфалт, и тој ќе го обновит. Во зимно време овде нагоре не се излагаше, граѓаните не можеа да излезат со своите коли, све беше кал, дупка. Сега има асфалт, ќе се излага догоре. И добро е ова што вака и се работи со овие улички, населението горе-долу е задоволно. Еве овде има ни скопјани, си се вратија од Скопје, сакаат тука и тие да живеат, кои ќе видат ваква работа е добро. Секој е задоволен. Три улици се доасфалтираат, се правеше тениско игралиште. Има, во последно време доста се гради, мислам. Ете, улиците во населбата Сувенир се асфалтира. Како што имам слушнато и така и села, некои села во тек за асфалтирање. Инаку Македонски Брод е еден од ретките градови во Македонија, каде 100% се асфалтирани сите улици во градот. И токму затоа локалната самоуправа сега започна со асфалтирање на улиците и во населените места. Имавме асфалтирано две улици, во моментов асфалтираме уште три нови улици, со што ствараме подобри услови за живот на местното население во село Самоков. Исто така асфалтираме улица каде е урбанизирано, а сѐ уште не се продадени плацевите, со цел да им створиме услов и овие плацеви да се продадат и да се зголемува бројот на жители. Како што кажав, целта е да опстане ова население во село Самоков. Минатата година асфалтиравме улици во село Требино, сега во село Самоков продолжуваме. Оваа година ќе почнеме да асфалтираме во село Сушица. Освен на изградбата на улици, изминатиов период општината активно работеше и на изградба на нови локални патишта, кои пак се предуслов за враќањето на животот во поречието. Според локалната самоуправа, во последните неколку години во општина Македонски Брод биле асфалтирани над 200 километри локални улици и патишта, инвестиција која што чинела околу 15 милиони евра. Од 53-те населени места во општината, до 47 од нив моментално водат асфалтирани локални патишта. Пред неколку денови беше завршена изградбата на новиот пат село Лак, село Могилец во должина од 4 километри. Во моментов околу 85% од населените места кои ги има 53 на нашата територија на општина Македонски Брод се асфалтирани. Во моментов завршивме со асфалтирање на патот за село Могилец, а наредните денови треба да отпочне исто така изградба и асфалтирање на локални патишта за село Звечан и за село Волче. И се надевам дека во текот на оваа и наредната година 100% ќе бидат и нашите населени места покриени со асфалт. Со ваквата инфраструктурна офанзива, општина Македонски Брод за една до две години ќе биде една од ретките општини каде ќе нема неасфалтиран пат до некое населено место.